Сметам дека секој од нас, секој народ, секоја индивидуа се соочува со едни исти проблеми насекаде во светот. Ние како народ и како општество потребно е да влеземе во едно ново поглавје и да ја разбереме суштината на мултикултурата, да го разбереме потенцијалот на сѐ она што не прави нас различни по религиозна, по етничка, по национална основа, бидејќи тоа е една предност, бидејќи тоа е една доблест и со разменување на нашите различни култури, идеи и религии да дојдеме до една повисока цел, а тоа е секогаш достоинствениот живот. Насекаде низ светот, луѓето, барем во оној дел во кој зборувам за западните земји, за развиените земји, па дури оние земји во развој, полека, но сигурно го препознаваат потенцијалот на ваквото нешто и повеќе дискутираат, повеќе разговараат и повеќе се бунат, да кажеме, против политичките елити, токму за овие суштински и прагматични проблеми за кои говорам. Едноставно нема поважен национален интерес од достоинствениот живот на еден индивидуалец и како така само низ таа призма може да разбереме мултикултурата. Бидејќи доколку се навратиме на нашите различности, кои секако постојат, природата не направила да сме сите толку различни колку што сме и исти и еднакви. Треба да се издигнеме на тоа, да размислуваме со ладни глави, да се повикаме на нашите сопствени потенцијали и вредности и секој од нас да го даде својот придонес онака како што смета и може. Само така може да го поведеме ова општество во еден вистински мултикултурален свет, во кој, верувајте дека секој од нас ќе биде посреќен, ќе има поубави услови за живот и ќе остави едно обележје кој наредните генерации тоа како ќе го ценат.